Факултетот за информатика со задоволство ја прифати иницијативата на клубот по роботика од Средното општинско училиште Ѓошо Викентиев да биде покровител и да помогне во реализација на надпреварот First Lego League, регионален надпревар кој што ќе се одржи во Словенија. Можам да истакнам дека ги поддржуваме ваквите во наставни активности, бидејќи сметаме дека на овој начин се продлабочува интересот на учениците и студентите за науката, особено за инженерството и математиката. И на овој начин студентите, учениците и средношколците стекнуваат вештини кои понатаму може да бидат, да им бидат во корист на пазарот на трудот. На тимот MacBot Pioneers им ја честитам победата, тие го освоија првото место на државниот надпревар во Србија и му пожелувам многу успех во на регионалниот надпревар во Словенија. Исто така се надевам, гледајќи го нивниот интерес кон техниката и кон роботиката пред се, дека некои од нив ќе бидат нашите идни студенти. Голема чест представува за нас што една ваква институција ни даде признание на некој начин и застанува зад она што го почнавме пред неколку месеци и ќе биде наш покровител за регионалниот надпревар кој што ќе биде во Србија, во Словенија. Ние прво учествувавме во меѓународниот надпревар во Србија и прв клуб од Македонија сме кој што учествува во оваа лига и го освоивме првото место. Со самото тоа добивме позивница за учествување на регионалниот надпревар во Словенија, кој што веќе е од поголем ранг и ќе учествуваат од надпреварувачи два клуба ќе има од Србија, Хрватска, ние од Македонија и тимови од Словенија. Ова надпреварување е составено од три дела. Значи, едниот дел е робот дејм, надпревар со роботи, или секоја година има различни мисии или различни теми. Оваа година е хидродинамика темата, значи сите ученици од цел свет добиваат иста маса или исти правила на исполнување на тие мисии. Вториот дел е исто така на темата хидродинамика да се изработи некој проект. Ние со учениците, т.е. најмногу учениците сами изработија искористеноста или неискористеноста на геотермалните води во нашата општина или таа повратна вода која што повторно се враќа во бунарите или во изворите, се враќа со температура од 30 до 35 степени, целзиусови степени, и таа е идеална за одледување на алгата спиролина. И ние по пресмети, по подневје, израчувавме дека со скоро никакви инвестиции можеме да ја одледуваме таа алга и водата, искористеността на повратната вода е повторно ја враќаме во бунарите, значи нема буквално без никакви трошкови и може да се одледува и да се постигнат бенефити. Значи ние со тој проект во Србија го освоивме на делот од проектот првото место. Исто така. Ова е веќе еден чекор понагоре во самото надпреварување. Сега е регионална, како што кажа Фадрија Лигата, па потоа првите три добиваат позивница за Европско првенство. И така натаму. Оваа година сакам само и тоа да го истакнам дека има повеќе од 255.000 ученика на ниво на свет. Во нашиот клуб се 9 ученика. Тие ученици се од целата наша општина, од сите средни и основни училишта. Бидејќи оваа година покровител и спонзор на надпреварувањето и на самиот кабинет е Ротари клубот Кочани Виница и на тој начин беа вклучени сите ученици од општината и ние одржавме прво општински надпревар и така го избравме клубот. Најдобрите ученици влегува во клубот кој што не представува сега и со кој што се надпреварува. Надпреварувањето се разлика умствена работа на академска, но благодарение на забавата на дружењето во тимот и на нашата организација, тоа на нас представува лесно и забавно искуство. Значи, нашиот тим успеавме да го освоиме првото место на државниот надпревар во Србија, FLL Hydrodynamics, и првите три места продолжуваат понатаму во Словенија,
на надпревар на уште поголемо ниво. Надпреварот се состоеше од три дела, од робот демот, од проектот и од основните вредности. Значи, за робот демот ни беа дадени, тој состоеше од дадени 19 мисии и сите мисии беа поврзани со проблеми во врска со волата, во светот. И ние со нашот робот целта беше да се извршат овие мисии и фактички да се решат проблемите со волата. И секоја мисија носи одредени болови, зависи од тоа колку е тешка мисијата. Исто така, вториот дел е проектот. Нашиот проект беше поврзан со одгледување на спиролината. Исто така, многу поени освоевме од проектот. Бевме прво место од сите во врска со проектот. И третиот дел, 20% од поените ги носи основните вредности, тоа е како ние меѓу себе, какви се носите меѓу себе во тимот, како се несуваме со другите деца во тимот, дали се работуваме. Исто така, сакам да напомнам дека надпреварот беше на многу високо ниво и исто така немаше ников притисок врз децата за место, за поени, дори кога не оценуваа на масата која мисија извршена, која не, тоа се правеше со наша согласност.